Модерното време си го зема данокот. Се поголем е бројот на деца кои имаат проблеми со комуникацијата. Новата технологија, видеоигрите и компјутерите се причина за децата се повеќе да се затвараат во себе, е ставот на просветните работници. Тие се изолираат од околината, но и од своите пријатели и врсници. Модерниот начин на живот ги затвара децата во сопствен бокс, во сопствена кутија, каде што тие немаат никаков допир со реалноста, ако тргнеме со врсниците, а потоа со останатите. Постојаното играње видеоигри се причини и за зголемениот процент на деца кои имаат проблеми со дебелината и видот. Според истражувањата, децата во Македонија се втори по дебелина во Европа. Најголем број на дебели деца се јавуваат во трето и седмо одделение, покажуваат систематските прегледи. Според професорите, треба уште многу да се работи за да се промени општото мислење поврзано со физичката активност. Од тој аспект, седејќи цел ден пред компјутер, играјќи на тие нови игри кои денеска ги измислуваат програмерите, на некој начин детето се затвара во сопствениот свет. Неговата мускулатура атрофира. Им се создава можност за разни деформитети. Светската статистика покажува дека во Америка живее најдебелата нација.